Почитувани медиуми, неспособноста на Љупчо Николовски и Николче Бабовски излегува на површина. Африканската свинска чума е регистрирана во свињарската фарма Овчеполка Агрија, општина Карбици, уште пред осум дена. Агенцијата за храна и ветеринарство и понатаму продолжува да молчи. Осми ден, свињите на фармата се оставени на милост и немилост. Осми ден постои сериозна закана болеста се прошири на секаде ширум државата, а надлежните институции не преземаат ништо. Африканската свинска чума се шири со епидемична брзина. Речиси 10.000 свињи ќе бидат уништени, а Бабовски, наместо да се зацкрива позади соопштение на Агенцијата за храна, веднаш да излезе и да одговори. Дали е свикан Националниот центар за контрола на болести и дали е одржан координативен состанок за оваа состојба? Кои мерки за сузбивање и искоренување на болеста ги има спроведено Локалниот центар за контрола на болести во изминативе осум дена? Дали е направен план за депопулација на одгледувалиштето? Дали во одгледувалиштето има смртност и кој е процентот на угинати животни од моментот на прогласување на жариштето? Колку животни се угинати и каде се отстранети тие лешеви? Дали е извршено епидемиолошко истражување и дали од заразеното одгледувалиште по изрекување на забраната за движење има пратено свињи за колење? Почитувани, африканската свинска чума година и пол наназад е присутна во Македонија. Агенцијата за храна и ветеринарство, освен со медиумска кампања, не презема никакви конкретни мерки да ја спречи ваквата состојба. Се прашуваме, доколку не алармиравме за ваквата ситуација, до кога институциите ќе криева дека е заразено едно од најголемите одгледувалишта за свињи во Република Македонија? Очигледно е дека Бабовски и Агенцијата за храна и ветеринарство немаат капацитет да се справат со болеста. И затоа, како Републичка комисија на ВМРО-ДПМНЕ, им нудиме наши членови, експерти во оваа област. Почитувани, за кратко време од сега новата влада на Република Македонија ќе спроведе детална ревизија за работењето на Агенцијата за храна и ветеринарство, за што ќе следи и одговорност за нестручното и несовесното работење.